Добар ден, почитувани медиуми, почитувани присутни, почитуван председател на ВМРО ДПМН, професор доктор Христијан Мицковски. Денес на наше огромно задоволство, заедно со вработените во Община Зрновци, Стручната служба, директорите, граѓаните на Община Зрновци, извршивме увид на неколку локации каде што во Община Зрновци се одвиват градежни активности, односно пристапен пат на земјоделски земништа, проект во висина од 1.700.000 денари, финансиска конструкција 1.000.000 денари обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој. Моментално се наоѓаме на местото каде што се одвиват градежни активности, изработка, градење на помошни канали за наводнување, виничка вада во должина од 1650 метри, проектот опфаќа изградба на морошка вада во должина од 850 метри и изградба на три каскади. Овие представуваат проекти од витално значење за Община Зрновци, со кое што ќе се наводнува со поголема количина и динамика некаде околу 300 хектари површина на земјоделците. Паралелно на ова, денес или во текот на утрешниот ден, воведуваме во работа економски оператор за изградба на резервар за водоснабдување во село Зрновци од 60 кубика. Проект во висина од 2.000.000 денари, обезбедени средства од бирото за развој. Овде на ова место, каде што се наоѓаме, проектот е 9.500.000 денари и плюс дополнително обезбедени средства од 1.800.000 денари од буџетот на Община Зрновци. Во текот на 2023 година, во патната инфраструктура Община Зрновци ќе се реализират со програмата на изградба на локални патишта и улици во висина од околу 25.000.000 денари преку средства обезбедени од Светска банка преку Министерството за транспорт и врски ќе биде реализација на проектот. Офаќа локален пат Старштипски пат Мородис-Зрновци, локален пат Видовиште-Друмот, локален пат Мородис-Гробишта и улици во село Зрновци Филе Ристов и Никола Карев заедно со целокупно кружно заокружување, дополнителни 130 метра на истите. Во делот на младите, исто така, Община Зрновци подготвува 10 млади личности, кои што во текот на мај месец ќе бидат испратени во Република Полска, заедно со свои врсници од 3-4 европски земји, каде што ќе биде Община Зрновци представена на еден начин и заедно тоа ќе биде чекор за продолжување на соработка на Општина Зрновци со тие европски општини, донесување на заедни стратешки план за аплицирање на европските фондови.